Стихот или стиховите од кои ќе се базира проповедта Ефесјаните 2 глава, 8 и 9 стих. И ова ќе биде вториот дел од серијалот, каде што ќе одговориме на прашањето зошто спасението е само преку вера. Во претходната проповед видовме зошто Бог одлучил инструментот или средството на спасението да го канализира преку верата. Рековме дека најсоодветниот ентитет во креацијата или средството преку кое спасението доаѓа мора да биде невидливо и да биде по природа слично со Бог, со ангелите и со душата на човекот кои се исто така невидливи. Значи Бог одлучил инструментот, средството или начинот преку кој човекот да дојде до спасение да биде сличен со неговата природа, со ангелите и со душата на човекот. Исто така кажавме дека верата е избрана да биде модусот за спасение, бидејќи таа е од повисока димензија. И таа е од повисока димензија бидејќи потекнува или припаѓа на категоријата на невидливото. Значи припаѓа во невидливиот свет. А бидејќи видливото потекнува, зависи, е привремено и минливо и се покорува и ја наоѓа својата цел во невидливиот свет. И верата како дел од невидливиот свет е од повисока категорија, природа или димензија од видливиот свет. И заклучивме дека ниеден креиран ентитет во универзумот, во оваа креација не е адекватен, не е консонантен да може да канализира нешто толку вредно како спасението. Впрочем, зошто каналот на спасението и на бескрајно откупување да се канализира преку нешто толку мизерно, бедно, милниво и сиромашно? Во ова предавање денес ќе разгледаме два аспекта или две перспективи на верата. Ќе видиме за вредноста на верата и ќе видиме вредноста како подарок. Значи, тие две точки ќе бидат темата на разгледување ова утро. И ќе завршиме со заклучок и со примена. Во вредноста на верата ќе разгледаме недостиг на верата како подточка и набавка на верата. И тоа ќе ни покаже колку верата е вредна и драгоцена и скапоцена. И исто така во втората точка ќе видиме верата како подарок. И овде ќе видиме три аргументи. Ќе видиме бесконечна милост како подарок, Евангелието како подарок и самиот Бог како подарок. Да почнеме со првата точка. Вредноста на верата. Поточно ќе почнеме со првата подточка, тоест недостиг на вера. Недостиг на вера. Она што ја прави верата толку вредна, толку скапоцена, е тоа што тешко може да се најде. Има голем недостиг на вистинска вера. Да, многу луѓе викаат дека се вистински верници, многу луѓе се религиозни, но кога ќе го видиме нивниот живот подетално, ќе видиме дека воопшто тоа не е случај. Многумина кажуваат и многумина се повикани на вистинска вера, на спасение, но многу малку доаѓаат до вистинска вера. Многу малку ја гледаат незината вредност, незината драгоценност и многу малку се спасени. А многу луѓе влегуваат во пропаст и влегуваат во пеколот. И ако нешто лесно дофатливо, како вистинска вера, ќе гледаме нешто поразлично. Ќе гледаме дека повеќе луѓе ќе се спасуваат и повеќе луѓе ќе имаат вистинска вера. Но од искуство го гледаме обратното. Гледаме дека вистинска вера е многу драгоцена и тешко може да се најде.
И кога ќе се најде, кога човекот ќе слушне и ќе добие содржина, што значи да се биде вистински верник или да се има вистинска вера, тој па тешко го применува тоа. Тешко го присвојува како свое. Едни луѓе ги отфрлаат вистинската вера или содржината на вистинска вера поради тоа што не ја гледаат нејзината вредност и нејзината убавина. Други па воопшто не знаат како може да се спасат и што треба тие да направат. Значи, едни од слепило, а други од незнаење не доаѓаат до вистинска вера. Што ни кажува дека вистинската вера тешко се наоѓа. И во една глава, поточно Јов, 28 глава, јасно ни кажува дека има голем недостиг на нешто во оваа креација. А тој недостиг е мудрост. И знаеме дека мудроста произлегува и е продукт или керка на вистинската вера. Тие што се вистински мудри, имаат вистинска вера. И во овој контекст може да ги земеме верата и мудроста како синоними, како еднакви. И Јов во 28 глава дава одличен извештај за скапоценоста и за реткоста на мудроста меѓу земните жители. Главата ни кажува дека не може да се најде мудрост на земјата, како што се наоѓаат скапоцени метали. И дека човекот не ја гледа вредноста или величественоста на верата или на мудроста поточно. Јов 28 глава ни ја кажува локацијата на мудроста или патот до мудроста и исто така го одговара загатното прашање што е мудрост. Знаеме дека скапоцените материјали, елементи, како златото, диамантите, бисерите, сафирите, тешко се наоѓаат и тие се драгоцени. Драгоцени се бидејќи имаат чудни или уникатни својства или карактеристики што другите елементи ги немаат. И човекот преку интелигенцијата и капацитетите што му се дадени од Бог, ја гледа оваа скапоценост и вредност на овие различни материјали. И последователно смислува начини како да ги ископа, како да ги најде и како да ги складира. Се вложува значителен напор и во каква опасност се става човекот да ископа овие вредни материјали. По колку луѓе имаат изумрено породниците само да ископаат неколку грама диамант. Човекот вложува значителни напори со цел да се збогати и да обезбеди својата привремена иднина. И животните, рибите и птиците, кои се од пониска природа од човекот, не се способни да ја видат драгоценоста на овие скапоцени материјали. Тие поминуваат низ злато, низ сребро, низ диаманти, низ сафири, како тие да се безвредни. Немаат никаква валута во нивните очи. Поминуваат низ нив како да се ништо. Животните, птиците и рибите не ја гледаат вредноста на скапоцените материјали. И на ист начин така човекот не ја гледа вредноста, величественоста и изворедноста на мудроста. Еден има напишано: ако најдлабоките влабнатини на океанот и највисоките врвови на земјата се сиромашни од мудрост, ако најголемите ризници на земјата и искриените рудници се сиромашни питачи кои го бараат сувиот леп на мудроста, и ако најмудрите филозофи и светските познати академци се празни безумници, тогаш каде е мудроста? Каде е местото на разумот? Дури и страшната смрт и ненаситниот Абадон се неуки за локацијата на мудроста. Каде може да се најде мудрост?
Каде е местото на разумот? Каде може човекот да отпатува во овој универзум да најде мудрост? Кого може да праша? Ако би имал можност да ги праша сите луѓе од почетокот на светот до сега, како може да стекне мудрост? Па дури ако може да ги истражи сите книги на овој свет, по сите библиотеки и да понуди енормен број на пари и на имоти и на богатства, да стекне мудрост. Јов го дава шокантниот одговор во Јов 28 глава 13 стих и исто така 21 стих. Пишува: не се наоѓа мудрост во земјата на живите. И во 21 стих мудроста е скриена од очите на сите живи. И кажува дека мудроста не може да се најде во овој свет. Целиот видлив поредок не содржи мудрост. Вистинската мудрост доаѓа од друг свет. Вистинската мудрост доаѓа од невидливиот свет. Овој видлив поредок, оваа видлива креација не ја поседува, или не го поседува тоа што е највредно и најскапоцено и најславно. Вистинската мудрост доаѓа од Бог и Бог го знае патот до нејзиното место и Бог кажува што е мудрост. И тоа ни го кажува во Јов 28 глава 28 стих. Бог вика и му рече на човекот: ете, стравот од Господа, тоа е мудрост, и да се оддалечиш од злото е разум. Гледаме дека мудроста е карактеристика на Бог, е негов атрибут. И оние што го познаваат Бог се мудри. Христос е нашата мудрост. Знаеме дека 1 Коринтијаните 1 глава 30 стих Христос е нашата мудрост. И вистинската мудрост се добива кога човекот има вистинска вера. Вистинска и спасоносна вера, тие што имаат, тие се вистински мудри. За да некој биде мудар, тој мора да има вера во Христос. Само вистинските верници кои веруваат во Христос се навистина плашат од Господ и бегаат од злото. И како што напоменав, мудроста е резултат, е продукт, е керка на вистинската вера. Не може човек да има мудрост ако нема вистинска вера. И ако вистинската мудрост не може да се најде во овој свет, колку помалку може да се најде вистинска вера. Ако производот и керката и резултатот не може да се најде, колку помалку изворот. И пред да заклучиме оваа подточка, ќе објасниме неколку пасоси во изреки кои имаат тенденција да ја покажат мудроста како лесно достапна и како присутна во овој свет и како олицетворение, како човек кој го повикува човекот. Тие пасоси се, например, у Изреки 1 глава, 20 и 21 стих, каде пишува: мудроста плаче гласно по улиците и по пазарите го крева гласот. На чело на бучните улици таа вика и на влезот од градските порти таа зборува. И исто така во Изреки 8 глава, од 1 до 4 стих, пишува: нели повикува мудроста? Дали разбирањето го крева гласот? Да, на височините покрај патот, на раскрсниците таа застанува, покрај портите на градот и влезните порти таа гласно вика: вам, луѓе, ве повикувам, и мојот плач е до синовите човечки. Овие пасоси гледаме дека мудроста не се гледа како отсутна, туку се гледа како присутна и како нешто што и го повикува човекот, како нешто што му вика на човекот: сврти, влези овде. И им заповеда неа да слушаат и нејзините заповеди. Како може да ги разбереме овие пасоси? Овие пасоси најдобро се разбираат како невидливиот
Бог, невидливиот свет продира во оваа темна видлива реалност која е под гревот преку своите слуги. Тоа го гледаме во пророците во Стариот Завет и во апостолите во Новиот Завет, кои ги повикуваат луѓето да дојдат до вистинска мудрост, кои ги повикуваат луѓето да дојдат до вистинска вера, кои им заповедаат на грешниците, прве на евреите, па потоа на незнабожците, да веруваат во Христос и да бидат послушни. И овој повик гледаме на мудроста дека доаѓа и си оди. Поминува и заминува. И ако не се зграпчи кога е сега, кога е повикува, може никогаш повеќе нема да дојде. Може би никогаш повеќе нема да се слушне. И ако не се пророците од Стариот Завет, и ако не се апостолите во Новиот Завет, човекот нема никаква пристап до мудроста. Човекот нема никаков пристап до верата. Ниту па до спасението. И при смртта на апостолите, со затварање на канонот на Библијата, со затварање на целосното откровение, сега конечната и целосната и финалната мудрост е Библијата за човекот. Еден има напишано Библијата единствената светлина што ја осветлува оваа темнина, единствената сладка миризлива арома што ја растерува бедната смрдеа, единствената возвишена мелодија во хаосот на неуредени ноти, самата мудрост која гласно плаче по улиците и го крева гласот по пазарите. И ако не е Божјиот збор, ако не е Библијата, и ако не се проповедниците, евангелизаторите и сите вистински христијани кои го шират Божјиот збор, има тотална, апсолутна темнина во овој свет. Нема влез и не може да се најде вистинска мудрост и не може да се најде вистинска вера ако некој не го каже тоа што е вистинска вера. И во оваа подточка видовме дека има апсолутен недостиг на вистинска вера и затоа вистинската вера е толку драгоцена, толку посебна, толку вредна, зашто не може да се најде во овој свет. Ја нема. Втората подточка е набавка на верата. Исто тука така ја гледаме драгоценоста на верата. Не само што вистинската вера ја нема во земниот свет, туку ниту па може да се купи со нешто. Ниту па може да се набави со нешто. Ако замислиме хипотетички, на целиот универзум се претвори во парична вредност. Целиот универзум стане еден голем, гигантски диамант. Нема да биде доволно да се купи мудрост. За безценетата вредност на верата или мудроста, во Јов 28 глава од 15 до 19 стих се пишува вака. И ако ги замениме, пак како што кажав, зборовите на мудрост со вера, вака би звучеле. Верата не може да биде купена со чисто злато, ниту да се измери со сребро незината цена. Не се мери таа со офирско злато, ниту со скапоцениот оникс, па ниту со сафир. Не се споредува со злато, ниту со кристал, ниту може да се даде сат од чисто злато за неа. Зошто да се спомнува кристалот, коралот, подобро е да се стекне вера, отколку бисери. Што е етиопскиот топаз за неа, таа не се преценува и со чисто злато. Петар исто така ја нарекува верата ентитет кој е многу поскапоцен од злато, во 1 Петрова 1 глава 7 стих. И Господ Исус во Марко 8 глава 37 стих го прашува човекот и му вика што ќе даде човекот во замена за својата душа. Како ќе обезбеди сигурноста на својата душа, таа да биде спасена и зачувана.
И човекот може да изгуби својата душа во пеколот, стремејќи се да го добие овој свет и да го добие благата и богатствата во овој свет. И хипотетички да кажеме, ако може да го добие целиот свет, замислете еден човек ги поседува сите земји, сите нации, сите рудници, сите богатства, сите влади, сите председатели, сите имоти, целата мок, целата земја е во негови раце. И ако се е тоа негово, тоа би било ништо и помалку од ништо тој да го трампа целиот свет да добие вистинска вера. И таа вистинска вера која ќе го спаси на судниот ден. Која ќе му биде богатството, која ќе го спаси од осуда во пеколот. Во Изреки 11 глава 4 стих Соломон вика богатството не носи корист во денот на гневот, во денот на судот, во денот на казната. И бидејќи верата не може да се купи со ништо земно, со ништо што е на овој свет. Што и да и понудиш, бесконечни количини на злато, на сребро, на скапоцени метали, дури и целиот универзум, се недоволни да се купи вера. Видливиот свет е еден празен сад без вода, кој не може да задоволи жедната душа на тој што го бара вистинската вера. И од оваа точка за вредноста на верата може да заклучиме дека верата, вистинската вера, е толку многу драгоцена, толку многу способна, толку многу вредна, што нејзината вредност е бесконечна. И тие што имаат вистинска вера, колку треба да ја ценат и да се благодарни што ја имаат, зашто ја нема во овој свет. Не само што ја нема и не може да се најде, туку не може ни да се купи со ништо во овој свет. Не можеш да ја купиш верата. Ја нема. И затоа е толку вредна, толку величествена, толку славна. Вие што имате вистинска вера, радувајте се, бидејќи многу луѓе немаат. И бидејќи верата не може ниту да се најде во овој свет, ниту да се купи во овој свет, затоа мора да се даде. И тоа ќе ни биде втората точка, верата како подарок. Верата како подарок. Мора невидливиот свет, мора Бог, кој е кралот и царот на невидливиот свет, да влезе и да даде верата како поклон. И тоа ни го кажува и стихот. Ефесијаните, 2 глава, 8 стих, зашто по благодат сте спасени преку вера, и тоа не е од вас самите, тоа е Божји дар. Тоа е Божји поклон. И давањето на вера најврвно и најславно го манифестира Бог како милослив. Бог воопшто не морал да даде вера. Можел да остане инертен, но тој дал. И во оваа точка, втора, ќе разгледаме три работи или три аргументи верата како подарок. Ќе разговараме за бесконечноста милост како дар. Ќе разговараме исто така како Евангелието, тоа е втората поточка, Евангелието како поклон или како дар, и самиот Бог како дар. Да почнеме со бесконечната милост како дар. Бог во своето битие или во своите карактеристики или во своите атрибути и во својата природа, во својата есенционалност е бесконечен. Сите негови атрибути и сите негови способности се бесконечни. Бог е битие кој нема лимит, кој нема граници, кој нема длабочина, ширина, големина. Е надвор од сите граници. И Бог кога се манифестира бесконечно, бескрајно. И концептот на бесконечност е тежок концепт за нас, како битија кои имаат почеток.
И добро е да се направи споредба. И јас имам извадено една споредба кој сам Стормс ја дава со големината на универзумот. Да предпоставиме дека возиме со млазен авион 500 мили на саат или 800 километри на саат. И патуваме до месечината. И ако патуваме без престан 24 сата на ден, ќе ни требаат само 3 недели да стигнеме до месечината, нели, ако патуваме 800 км на саат. Ако сакаме да го посетиме нашето Сонце, кое е на само 93 милиони мили или на 150 милиони километри од Земјата, ќе ни требаат нешто повеќе од 21 година да стигнеме таму. Ако па сакаме да го посетиме Плутон, кој е најмалата планета, најодалечена во нашиот сончев систем, нашето патување без престан би траело нешто подолго од 900 години. Значи, споредбата е патуваме со авион 800 км на саат. Ако сакаме да стигнеме до месечината, ќе ни требаат 3 недели. Ако сакаме да стигнеме до Сонцето, ќе ни требаат 21 година. Ако сакаме да стигнеме до Плутон, која е најмалата планета у сончевиот систем, најодалечената, ќе ни требаат 900 години. До тогаш сите ќе бидеме мртви. Ајде да размислиме за подалеку од Плутон. Телескопот Хабл ни дава неверојатни слики од една од најдалечените галаксии што може да се детектира во овој универзум и се претпоставува или се естимира дека оваа галаксија е 13 милиарди светлосни години од Земјата. Да, 13 милиарди светлосни години. Една светлосна година е 6 трилиони мили или 10 трилиони километри оддалечена од Земјата. Тоа би ја ставило оваа галаксија на 125 секстилиони километри. Тоа е 125 километри со 21 нула после тоа. Значи, не збориме за милиони, не збориме за милиарди, не збориме за трилиони, за квантрилиони, туку збориме за секстилиони. Оваа галаксија е оддалечена 125 секстилиони километри од Земјата. И Стормс вика, јас ако возам 3 или 4 саата у кола, негде околу 100 км на саат, ќе ми треба да застанам и да се одморам, и да се напијам нешто, и да каснам. Но мислата да се патува 800 км на саат, без престан, буквално 60 минути од секој час, 24 часа секој ден, 7 дена од неделата, 52 недели од секоја година, без еден момент на пауза, на одмор, на доцнење, за тоа ќе ни треба 20 квадрилиони години да стигнеме до најоддалечената точка што нашите телескопи може да детектираат. Тоа е страхотно, незамисливо голем број. Тоа ти е 20 со 16 нули после 20-ката. Значи, фаќа негде пола страна нули. 20 квадрилиони години. И ова е само почетокот на универзумот. Ова само е што може да го детектираме. Значи, се работи за нешто страхотно големо, како универзумот. Ние овде на Земјата сме помалку од мравки, помалку од црви, помалку од зрнца песок. И ако универзумот е толку голем, толку гигантен, толку страхотен, колку повеќе е ова битие кој го создал овој универзум. И го создал со збор. Ова битие кој го создал овој гигантен универзум е бесконечно битие. Е битие кој нема крај, кој нема лимит.
И прашањето е, дали може нешто да се додаде на бесконечност? Дали може бесконечноста да се продолжи или да се прошири? Или да се додаде нешто плюс на бесконечноста? Одговорот е не може. Не може ништо да се додаде на бесконечност и на вечност. И сега, бесконечна личност, која се манифестира како бесконечна милост и добрина и љубов, ништо повеќе тоа не може да значи освен таа манифестација да е бесплатна. Бесконечната манифестација на милост и на добрина и на благодат мора да е бесплатна. Нема простор ништо да се додаде, ништо екстра. И самиот збор благодат значи незаслужена милост или наклонетост, услуга дадена како подарок. И бесконечна личност која манифестира бесконечна милост и добрина мора да терминира и да заврши како подарок, како милост. И таа ни е првата точка. Бесконечна милост, логично, мора да терминира како подарок. Не може ништо да се додаде на неа. Втората подточка е Евангелието како подарок, како дар. Највисокиот врв и манифестација на Божјата милост е Евангелието. Евангелието е најславната, најголемата демонстрација или екзибиција на Бог во неговата бесконечна милост. И Евангелието е ништо друго, освен личноста и делата на Христос. И Мојсија искрено сакал да види Божјата слава во Стариот Завет и во 2 Мојсеева, 33 глава, 18 стих, го моли Бог и вика, те молам, покажи ми ја твојата слава. И на негово барање Бог ја открива некои аспекти од неговата слава, но не целосно. И во Новиот Завет Бог со доаѓањето на неговиот славен син, единствен син, ја открива својата слава. И во 2 Коринтијаните 4 глава, 6 стих, Павле вика зашто Бог рече нека свети светлина од темнината, засветли тој во нашите срца, да ни ја даде светлината на познанието на славата Божја, која е во лицето на Исус Христос. И сега ние како вистински верници ја гледаме славата Божја во лицето на Исус Христос. А лицето на Исус Христос е ништо друго од Евангелието, ништо друго од неговите дела и неговата личност. Со други зборови, го имаме Евангелието како продорна светлина која влегува и ги допира, и ги трансформира и ги менува човечките срца. И Евангелието, драги, не е наше. Евангелието ни е дадено како поклон. Евангелието ни е дадено од Бог. Е нешто што ние му служиме, а не нешто што Евангелието нас ни служи. Во Римјаните 1 глава, 1 стих, апостол Павле вика дека е апостол, дека е повикан од Христос и дека е одделен за Евангелието од Бог. Не моето Евангелие, не на Павле Евангелието, туку Евангелието од Бог. Од Бог доаѓа Евангелието. Во Галатјаните 1 глава, од 10 до 12 стих, Павле вика зашто јас сега дали им ги уверувам луѓето или Бог? Дали устојувам да им угодам на луѓето? Зашто ако им угодував на луѓето, немаше да бидам Христов служител. Затоа ве известувам, браќа, дека Евангелието кое го проповедав не е човечко. Ниту го примив од човек, ниту од човек бев научен, туку го примив преку откровението на Исус Христос. Исто така во Ефесијаните 3 глава, од 6 до 7 стих, Павле вика народите се сонаследници и припадници на истото тело, преку Евангелието, и во 7 стих види што вика, на кое јас му станав служител, преку дарот на Божјата благодат. Значи, Павле му служи на Евангелието.
И овде од овие стихови гледаме дека Евангелието е поклон, е дар и не е наше, него е дадено од Бог. И Евангелието или спасоносната вера го гледа Евангелието како содржина, како нешто преку кое што се прилепува, се фаќа, се предава. И можеме да прашаме дека ако Евангелието, кое е личноста и делата на Христос, се исто така поклон, и тоа прочем ни го кажува во 2 Коринтијаните 9 глава 15 стих дека Исус Христос е неискажливиот, неописливиот поклон. Да го имаш Божиот син, славниот син да дојде и да живее меѓу нас грешници и да умре срамна смрт за нив е неопислив дар. Во Римјаните 5 глава 8 стих Павле вика додека уште бевме Божји непријатели, додека уште бевме неправедни, додека уште се тркалавме во грев, Исус дојде и умре за нас. Исус дојде и ја пролеа својата крв за нас. И сега, ако Евангелието, кој е личноста и делата на Христос, се поклон, ако основата и изворот се поклон, дали верата, која се фаќа за Евангелието, е исто така поклон? И Библијата ни го кажува и тоа, дека и верата, и покајувањето се исто така поклони. Тоа го гледаме од Ефесијаните, од нашите стихови, и исто така го гледаме од 2 Тимотеј, 2 глава 25 стих. Што не само ни кажува дека суштината и субстанцата на Евангелието, кој е Христос и неговите дела е поклон, туку начинот на кој ние доаѓаме до тоа Евангелие е исто така поклон. Значи, се од почеток до крај, поврзано со спасението, е поклон. Се од почеток до крај е благодат. И тоа го гледаме исто така во Римјаните 1 глава, од 16 до 17 стих, каде Павле пишува: зашто ја не се страмам од Евангелието. Тоа е Божјата сила за спасение на секој што верува, првен на јудеецот, а потоа на гркот. И во 17 стих пишува: зошто во Евангелието се открива Божјата правда, и ова е многу интересна фраза, од вера во вера, или од вера до вера. Како што е напишано, праведникот ќе живее од верата. Многу интересно, во 17 стих ни вика дека во Евангелието се открива Божјата правда. Се открива Божјата правда. Божјата правда никогаш нема да остане деградирана. Бог никогаш нема да остави да биде навреден, понизен или отфрлен. Или Божјата правда ќе се издигне во пеколот, вечен пекол, каде што ќе бидат фрлени грешници за секогаш и за секогаш ќе издигаат Божјата правда. Дека Бог ќе е праведен и ќе го казни гревот. Или другата опција е Божјиот син доаѓа и ја пролева својата крв и да каже: јас мора да умрам за да ја задоволам правдата на Бог. Бог е толку многу праведен, е бескрајно праведен, што мора совршениот Божји син, неговото најдраго, да умре за да ја задоволи и за да ја издигне. И оваа правда ние ја зимаме како праведност преку Христос, преку вера. И што ни кажува стихот? Дека праведноста која доаѓа од Евангелието е преку вера и до вера до крај. Значи, од вера до вера, од почеток до крај. Почнуваме преку вера во Евангелието и завршуваме со вера преку Евангелието. Значи, е вера од старт до финиш. Е благодат, е милост од старт до финиш, од почеток до крај. Се поврзано со Евангелието, основата и примената се поклони дадени од крвави раце. Тоа е првата и втората точка. Третата точка е самиот Бог како поклон. Не само што Бог ни го дал Евангелието,
преку кое ние имаме помирување со Бог и преку кое ние имаме опростување за сите наши гревови, туку Бог зачудувачки се дава самиот себе. Во Римјаните 8 глава 17 стих пишува дека христијаните кои го имаат Божјиот дух, тоест вистинските верници, се наследници не само на Божите ветувања, не само на неговите бескрајни благослови, не само на целиот свет, моментално и на тој што ќе дојде, на новите неба и новата земја, туку се наследници на самиот Бог. Преку вера, Бог ни го дал најдобриот, најврвниот, најголемиот, највисокиот, најславниот благослов. А тој благослов е самиот себе. Еден има напишано Бог, кој е суперлативниот извор, ултимативната фонтана, врвниот вулкан на сите благослови, славното сонце на најврвните сласти, се дава себе си како подарок во Евангелието. Тој целосно се дава самиот себе. И човекот кој е беден, кој е мизерен, кој е во прав, кој живее во грев и беда, кој тоне во мулј и кал, никогаш не може да се издигне кон бесконечниот. Никогаш не може да го дофати врвниот и најславниот. Затоа, преку љубов, преку милост, најславниот мора да дојде и да се понизи. И Бог триумфира. И не само што Бог му дал се на човекот, секој здив, секој импулс, секоја минута е милост, туку Бог во Евангелието се дава целосно себе си. Еве ме, земи ме. Бог се дава себе си како наш имот и наше богатство. Тој се дава себе си како Спасител и Господар. И ова навистина е бескрајната милост која Бог ни ја дава. Ова навистина е бесконечна, безгранична милост која ни е дадена како подарок. И во оваа подточка видовме дека бесконечната милост од Бог по логика мора да е бесплатна, по логика мора да е подарок. Бесконечната милост се манифестира во Евангелието, кој е личноста и делата на Христос, и таа мора да е исто така подарок. И самиот Бог се дава себе си преку Евангелието, и тоа исто така е подарок. И сите овие благослови се наши преку вера, кој е исто така подарок. Значи се поврзано со спасението, се поврзано со човекот е поклон, е милост. Ние ништо не заслужуваме, ние тоа што го заслужуваме е ништо освен пекол. Заклучокот, видовме две аспекти на верата во оваа проповед. Видовме дека верата е толку многу вредна, толку многу драгоцена, толку многу специјална и посебна, бидејќи не може да се најде во овој свет, ја нема, ниту па може да се купи со нешто. Без конечни количини на злато, сребро, диаманти не се вредни секако ништо пред лицето на верата. Затоа верата мора да се даде како подарок, и таа се дава и преку неа имаме бесконечна милост, Евангелие и самиот Бог, сите како поклони. И сега да преминеме на примена. Спасението доаѓа преку вера. Опростувањето доаѓа преку вера. Оправдувањето исто така доаѓа преку вера. Тоа ни го кажува и стиховите. Така, преку вера сме спасени, не е од нас самите, во Ефесијаните 2 глава, 8 стих. 9 стих вика, не е од делата. Да не се фали некој. Значи, нашите гревови се опростени од Христос и ние доаѓаме до Христос преку вера. Го згрбчуваме Христос, е раката која не спојува со Христос преку вера. И сите лажни религии
кој се измислиса од човекот, кој се измислиса од ѓаволот, го учат спротивното. Учат дека човекот треба да прави добри дела за да се спаси. Дека тој треба да пости, дека тој треба да се моли, дека тој треба да оди по храмови, дека тој треба да дава на сиромашни, да се грижи и така натака. Значи, сите лажни религиозни системи имаат листа на дела што треба човекот да ги исполни, за да дојде до некакво просветлување, спасение или што и да е во таа религија. Само библиското христијанство, значи само Библијата учи дека спасението не е преку дела, туку е преку благодат, туку е преку вера, која и самата вера е благодат и поклон. Човекот не може да го заработи спасението, ниту да придонесе со своите дела за спасението, ниту да учествува во спасението преку своите религиозни дела, човечки напори, усилби и така натака. И ако некој учи дека спасението доаѓа преку дела и делата имаат удел и учество и партиципација во спасението, тогаш тој учи лаги. Тој тогаш не ја учи Библијата. Како може спасението да е дар, опростувањето да е дар, оправдувањето да е дар, верата да е дар, евангелието да е дар, сите благослови да се дар, самиот Бог да е дар, и човекот да има потреба да прави да прави добри дела и религиозни обреди. Каква травестија е ова за да се спаси? И ние живееме во контекст на православие. Православната црква учи дека човекот доаѓа до Христос преку религиозни обреди и добри дела. Православниот архимандрит Христофорос Ставрополос во книгата Учесници на божествената природа пишал вака, отворен цитат. Христијанскиот живот доаѓа во битие со светите тајни и со светите дела. Оние добродетелни дела кои се прават со чисти и свети побуди во името Христово. Затворен цитат. Светите тајни или мистерии во православната црква се 7. И тие се крштевање, кризмација, евхаристија или причест, исповед, свети наредби или ординација, брак и помазание на болни. Тие се 7 мистерии или 7 тајни. Рускиот православен теолог Сергеј Булгаков во книгата Православната црква пишува следно. Отворен цитат. Начинот на пренесување на Светиот Дух се тајните, што ги извршува свештеник на апостолското наследство. Затворен цитат. Значи, до сега гледаме што? До сега гледаме дека ни требаат свети тајни, свети дела, кои се извршени под покровителство на свештеник во православната црква, за да добиеме спасение нормално. Православниот митрополит Тимоти Вер за крштевањето во книгата Православна црква пишал вака, отворен цитат. Преку крштевањето ние добиваме целосно простување на сите гревови, без разлика дали се оригинални или вистински. Преку крштевањето ние го облекуваме Христос, станувајќи членови на неговото тело, црквата. Затворен цитат. Протовезвитер Мајкл Помазански во книгата Православна догматска теологија за крштевањето го пишува следното. Отворен цитат. При крштевањето човекот добива наместо старото постоење што го имал, ново постоење и живот. Станува дете на Бог, член на телото Христово или црквата, наследник на вечниот живот. Затворен цитат. И ако некој мисли Македонската православна црква има различни гледишта, во Повардарската епархија во статија издадена за светата тајна крштевање пишуваат вака. Отворен цитат. Крштевањето е света тајна во која човекот се очистува од сите гревови, повторно се раѓа,
во духовен свет живот и добива обновување на образот Божи во себе, кој бил унаказан од гревот. Во светата вода на крштевањето, човекот се очистува од се што е грешно и се препородува од светиот дух. Затворен цитат. Исто така МПЦ по Вардарска епархија во статија за светата причест или божествената литургија го пишува следното. Светата тајна, причест или евхаристија е света тајна во која христијанинот по вид на лепи вино го прима самото вистинско тело и крв на нашиот Господ Исус Христос. Се соединува со Него, добива простување на гревовите и залог за вечниот живот. Затворен цитат. Значи, јас ако сакам моите гревови да бидат опростени, јас ако сакам да добијам вечен живот, да бидам дете Божјо, ако сакам да сум дел од Христовата црква и да бидам оправдан пред Бог, треба свештеник од православната црква на почеток да ме крсти. Јас, мојот живот да биде исполнет со добри дела, што јас треба да ги правам, како ќе ми каже црквата. Значи, со еден збор, јас да се спасам, ми требаат добри дела. Ми требаат најмалце 7 или повеќето мистерии, повеќето тајни. Дали ова е Евангелието што го гледаме во Библијата? Дали ова е вистинска вера? Дали твоето крштевање, твојата хризмација, твојата причест, твојата исповед ќе те спасат на судниот ден, кога ќе се појавиш пред Бог со милион гревови? Што ќе му кажеш на Бог? А да, еве јас се крстив во света вода. А да, еве е мојата икона. А да, еве носам крст. А позади тебе има Монт Еверест од гревови. Што ќе направиш на судниот ден? На судниот ден ни една икона, ни еден крст, ни едно крштевање, ни една причест може да те спасат од Божиот гнев и неговата лутина. Ништо не може да те скријат, ни едно дело не може да те заштити од Божијата лутина. И листа на добри дела, што јас треба да правам, не е добра вест за мене. Добра вест е бесплатен подарок. Еве го, се е заработено, ти земи го. И Христос никој нема да спаси, кој не се надева на Него целосно. Не се предава на Него целосно. Христос никој нема да спаси кој се надева на своето крштевање, се надева на својата причест, се надева на своите добри дела, се надева на иконата, се надева на попот, се надева на крстот. Христос никој нема да спаси кој се надева на своите дела. И затоа сите треба да дојдат до Христос. Сите треба да го примат Христос како негов спасител и господар. Само тој може да го опрости гревот, само тој може да даде вечен живот. Ниту една мистерија, ниту една тајна не може да го спаси човекот. И во Галатјаните 5 глава, 4 стих, вика, вие се одвоивте од Христос, ако сакате да се оправдате преку законот или преку делата на законот. Отпаднавте од благодата. Зборот одвоивте значи да бидеш одсечен, да бидеш откорнат од нешто. Тоа нешто да нема никаков ефект, да се поништи или да се укине. Значи Павле вика, вие сте одсековте од Христос. Христос и неговата смрт немаат никаков ефект. Се поништени, се инертни, се укинети, ако сакаш да се оправдаш преку твоите дела. Или твоите дела, или смртта на Христос. Нема микс, или едното, или другото. Секоја институција, организација, црква, пастор, поп, монах, кој да е, ако учи дека човекот може да учествува
во спасението. Човекот може да учествува во оправдувањето. Човекот може да учествува во опростувањето на своите гревови преку религиозни дела и духовни гимнастики. Тоа е отсекување од Христос. Тоа е откорнување од Христос. Апостол Павле вика во Галатјаните 2, Христос умре на празно, вие ако сакате да се оправдате преку вашите дела. Што ќе ви се дела? Што може ние да му дадеме на Господ, освен гнасни алишта? Сите наши дела се измачкани со грев, се измачкани со себичност, се измачкани со горделивост, се измачкани со гнаса. Немаме ништо што да понудиме на Господ. Во Јован 6 глава 28 и 29 стих, кога го прашувате евреите што треба да правиме да ги извршуваме Божјите дела, Исус им одговори и рече, ова е Божјото дело, да верувате во оној кој тој го испратил. И до овие цитати може да заклучиме дека православната црква, за жал, учи лаги. Таа учи друго евангелие, кое не може да спаси и носи луѓе во пеколот. Православните верници не се наши браќа, за жал. Тие се луѓе кои треба да бидат евангелизирани. Тие се луѓе на кои им треба Христос. Зошто тие се надеваат на своите добри дела. И така се учи, и така и учи црквата. Дека ти треба дела да се спасиш. Православните верници треба да бидат евангелизирани. Тие треба да дојдат до Христос. Нив очајно им треба Христос. Јох Бог да даде милост да излезат луѓе од таа лажна институција која ги учи на лаги. И црквата вели, да, ти треба Христос. Да, ти треба вера. Но таа вера не е доволна. Таа вера ти требаат исто и дела. Ти требаат исто и усилби. Ти требаат исто и религиозни обреди. И следниот пат ќе видиме зошто спасоносната вера е само спасоносна кога е сама. Кога нешто ќе додадеш на спасоносната вера, кога нешто ќе додадеш на Христос и на неговата жртва, го рушиш целото. Се распаѓа ако додадеш едно мало дело во делото на Христос. Христос нема да ја сподели неговата слава на крстот, неговите маки, со некој човек кој го нуди неговото дело за спасение.